Двајцата се битолчани, љубеници во фотографијата. Таа за фотографијата се заинтересирала уште од најраното детство, кога често ја посетувала импровизираната лабораторија на нејзиниот татко и стрико, кои ентузијастички се занимавале со развивање на филмови и правење на фотографии. Тој учел од неа. Активно се занимава со фотографија 3 години, од кои кулминацијата ја достигнува годинава, благодарејќи како што вели на неа, или како што тој ја вика, шефе. Љубовта кон фотографијата ги натера да почнат со нивното катче, наречено Humans of Bitola. Ивона Кочов и Александар Василевски сакаат љубовта кон фотографијата и нивните сограѓани да ги претворат во вечни спомени преку визуелни приказни на нивната страница Humans of Bitola. Се сретнавме кај градскиот часовник за да ни ја раскажат нивната приказна. Кога се запознавме со Александар, мислевме што да направиме за Битола. Почнавме поактивно да фотографираме луѓе. Немавме некоја платформа. Софија, режисерката, ме викна во Охрид да фотографирам нејзина представа и во спонтан муабет ми вика, зошто вика не направиш една страница, вика, по теркот на Humans of New York. И јас прв пат ја слушнав тоа страницата. И кога отворив, кога видов како да работите на таа страница, сватив дека тоа е кликот, дека тоа ни фалеше со Александар. И решивме да ја отвориме страницата Humans of Bitola. Целта на оваа страница е да направиме еден дигитален алманах на Битола и битолчани, да оставиме вечен белег во дигиталната историја на нашиот град. Тоа е нашата замисла. Низ секојдневни приказни и фотографии од луѓето што ги фотографираме и од оние што сами ќе се пријават на нашата страница. Со ова нивно катче сакаат да допрат до што повеќе битолчани. Прават уметнички фотографии на кои никој не може да остане рамнодушен. Кочов се сеќава дека на почетокот на 90-тите години почнува да фотографира со обичен аналоген апарат, кога се запознава со Атанас на Шоку Саку, признат битолски и македонски фотограф од постарата генерација, кој пријатно изненаден од нејзината желба за фотографирање и поклонува апарат Зенит. Како што одела напред дигиталната технологија, така таа ги менувала фотоапаратите за од 2013 година да почне со посериозен пристап кон уметничката фотографија. За само неколку месеци од постоењето на Humans of Bitola, голем број на битолчани ја раскажале својата приказна. Кажуваат своја лична приказна, значи приказната не мора да биде автобиографија, може да биде најобичен ден, некоја случка, нешто што им го променил животот. Значи нема правила. Тоа е она humans во човечното, во Humans of Bitola. Сакаме оние што никогаш не добиле глас да добијат глас. Страницата не е за познати луѓе, баш страницата е направена за сите наши сограѓани, да можат да си ја искажат својата приказна, да споделат позитивна порака, животно мото, да охрабрат некој како да преброди некој проблем и така натаму. Најмногу фотографираме моментално улична фотографија, т.е. секојдневието во Битола, значи луѓе, портрети, интересни случки, често не гледаат по нашето корзо. Не ги кажа и нивните планови. Фидбекот на наше изненадување е доста добар. Според статистиката има доста посетеност на страната, луѓето се пријавуваат со своите приказни. Сакаме тоест да изработиме веб страна, да привлечеме повеќе луѓе, разговараме со експерти од таа област, да стигнеме до некој прилив на средства кои ќе одат во хуманитарни цели, со тоа да прошириме нашето влијание, позитивно влијание. Ивона Кочов, член е на фотокино клубот Битола. Нема граѓанин кој не ги знае нејзините фотографии, добитник е на голем број на признанија, награди и медали, како во државата, така и од меѓународни надпревари. Александар пак за себе вели дека нема да каже дека е професионален фотограф, бидејќи секогаш, како што вели, има поле во кое може да се надоградува и да научи нешто ново.
Двајцата уметници, упатија повик до секој онај кој има желба и сака, може да ја раскаже својата позитивна приказна преку фотографија на нивните објективи и да остави траен белег во времето за секојдневието на битолчани. Токму на нивното каче Humans of Bitola. Ние, нашата средба со овие млади битолчани, ја завршивме како поинаку, ако не со фотографија.